Струмица блеска во боите на виножитото. Различни цвеќиња и украси деновиве се продаваат низ градските улици. Речиси насекаде се забележуваат тезги преполни со разновидни букети. Струмичани купуваат за Денот на жената, 8 март. Велат дека за празникот најмногу подаруваат цвеќиња, бидејќи тие се символ на нежноста, љубовта и љубезноста. Што најчесто купувате за 8 март? Ја? Цвеќина. Желба имам за цвеќина. Значи цвеќе, да имам двор, ја кога што гледам, сѐ ќе го напрнам со цвеќина. Да. Така, а вие што најчесто сакате да добивате, исто цвеќиња? Да, точно. Не сакам да се трошат. Внуки имам, снаи имам, ќерки имам, точно за цвеќето. Ништо друго не ми треба. Да, ние сакаме, да, сакаме да подаруваме, исто и да ни подаруват, меѓутоа без пари не можеш ни да подариш, ни да ти подарат, и така. Точно, а што најмногу сакате? Цвеќе. Годинава и продавачите се задоволни од прометот. Велат дека има цвеќиња за секој џеп, па граѓаните можат да си дозволат убав подарок за внимание. Па за 8 март купуват сега циклами, има примули, од сите понешто, секоја кик си има убавина, нели? Кој што сака, това си одбере. Значи, цените се пак како спремо џебот. Цените се од 100 динара, 150 до 200 динара. А задоволни ли сте годинава од продажбата? Како е во Значи, споредба? 7, 8 март сме задоволни. А празен ден е послабо. Меѓународен ден на жената е светски празник што се одбележува секоја година на 8 март. Тоа е ден кога се одбележува борбата на жените за економска, политичка и социјална рамноправност со мажите.